Роковите за избори на 5 јули почнуваат да течат. Нема вонредна состојба, а владата ги задолжи со уредба Министерството за внатрешни работи, Државната изборна комисија и Министерството за здравство да ги почнат сите необходни подготовки. Потврда дека избори ќе има стигне и од техничкиот премиер Оливер Спасовски, кој преку социјалните мрежи порача дека датумот за изборите е завршена тема за владата. Сепак, ВМРО-ДПМН и натаму е против одлуката да има избори на 5 јули. Но лидерот на СДСМ Зоран Заев во вчерашното издание на дебатниот магазин Клик Плюс на ТВ21 посочи имал усмен договор со Христијан Мицковски за избори на 8 јули. Според него опозицијата уште има време да го прифати и овој датум. Можеме за 8 да се договориме, ако не е 5. И тогаш јас ќе излезам и ќе кажам почувани граѓани, 3 дена замолувам владата да побара заради договор со опозицијата. Во реда состојба со 3 дена продолжување де фактички доаѓаме на 8 јули. Сега, без продолжување на воредната состојба, не. Ама да кажеме дека заради четврти пакет на економски мерки бараме воредна состојба, ќе лажеме. Не треба да се правиме резил пред граѓаните. Дај Боже, успешно да имплементираме и третиот пакет, и вториот кој што е на половина пат. Прво партијата, веднаш по емисијата Клик Плюс, а денеска и генералниот секретар на ВМРО-ДПМН Игор Јанушев, демантира дека имало таков договор. Вели дека не е запознаен со ваквиот договор на двајцата лидери. Запрашан дали неговата матична партија има конкретен датум за одржување на изборите, рече дека е потребно да се нормализира состојбата околу коронавирусот. Јас не му верувам на тој човек, а претпоставам дека не му верувате ни вие, не му верува ни целокупната македонска јавност, бидејќи излезе да каже нешто, а излаже. А каже нешто по два сата си го менува, а става така да воопшто не верувам дека тоа е вистина. Во однос на вториот дел на прашањето, за да излеземе со конкретен датум, треба да имаме нормализирање на состојбата. Како да излеземе со конкретен датум и да кажеме, ние мислиме дека тогаш е најдобро, кога се што слушавме и од комисијата, и од министерот Филипчи, и од сите оние кои што се најповикани во државата, излезе дека е погрешно. Иако упорно критикуваат за датумот за изборите, сепак ВМРО-ДПМН е барем во јавноста досега нема свој предлог. Подготвени се како што вела да присуствуваат на нова лидерска средба, но не одговараат конкретно на прашањето зошто да има таква средба доколку немаат свој предлог. ВМРО-ДПМН сепак порачува дека кога и да се одржат изборите, тие ќе го поразат СДСМ.